старите хируршки амбуланти, значи повторно комплетно целосно реновирање. Овој дел ќе биде целосно интернистички блок, за да не лутаат пациентите, значи овдека ќе имаме сместено ургентна амбуланта интернистичка, терминска амбуланта во која што ќе работат исто интернистите. На мој термин имаме ехо на срце, ЕКГ, стрес тест, значи комплетно една дијагностички интернистички блок. Ни останува само пулмолошката амбуланта и дијабетолошката амбуланта која што се наоѓа во објектот кај што се наоѓа старата дијализа. Останатиот дел ќе биде сместен во овие стари хируршки амбуланти, веќе сме речиси при крај. Очекувам овие денови да полека се префрлиме во интернистичкиот блок во новите простории, за да би можеле во просторите кои што претходно беа дијагностички центар за интерна амбуланта, тоа се ехо на срце и стрес тест, да започне изградба за магнетната резонанца. Значи, очекуваме за некаде околу 2 до 3 месеци да, зависи тоа нели како ќе го подготвиме просторот, да пристигне и магнетна резонанца, се со цел да граѓаните не лутаат во другите градови. Компјутерот е во фаза на сервисирање, имавме голем број на, 2017 е сменета компјутерската цевка, меѓутоа имавме голем број на снимања, можеме да кажем некаде околу осум до девет пати повеќе отколку предвидените, така да сега е во фаза на сервисирање, се надевам дека за две недели до три ќе почне да функционира и компјутерот, а во фаза на сервисирање и ангиографот, очекуваме некаде од септември наши лекари кардиолози, специјалисти од клиника да доаѓаат заедно со нашите кардиолози да започне оваа дијагностичка, се разбира, и терапевтска процедура инвазивна.